Во Битола денеска започна деветтиот поред ректорски форум на Југоисточна Европа и Западен Балкан во соорганизација со алијансите Колорс, Утопија и Јуфе. Во рамки нова важна паневропска академско-регионална соработка се одржуваат серија настани за идните можности и улогата на академската заедница во модерниот свет, објавија деновиве од Укло. Истовремено, ова е и форум на Европската алијанса Колорс, рече денеска ректорот професор доктор Игор Неделковски на утринската пресконференција. Започнува деветтиот форум на ректори од земјите на Југоисточна Европа и Западен Балкан, комбиниран со форум на Колорс, Европската алијанса, што го прави еден од најголемите академски настани на високо ниво, одржани во нашиот град, било кога, а може би и во Македонија. Наредните два дена во Битола ќе престојуваат околу 60 ректори, проректори и други високи представници од скоро 15 европски земји. Формираните алијанси се дел од Европската стратегија за развој на демократските обштества водени од правна држава, стратегија за поврзување, кохесивни политики, вели професор доктор Снежана Прич Самарджија, председател на ректорскиот форум на Југоисточна Европа и Западен Балкан од Универзитетот во Ријека, Хрватска. Конференцијата е манифестација на идејата Универзитетот да биде градител на мостови и брокер на знаење. Деветтиот форум, кој што ќе се одржува овде, се одржува на две главни теми. Првото е улогата на универзитетот во високото образование. And the second one? Second topic? Фундаментални академски вредности. Денешната средба е и средба на најмладата Европска високообразовна универзитетска алијанса Колорс уште две. Утопија, алијанса од 10 европски универзитети формирана во 2019 година, а посветени на развој на нов модел за европски интегрирани високообразовни институции преку транснационална соработка. И втората, Јуфе, во слободен превод Млади универзитети за еднината на Европа, алијанса на 12 основачки факултети кои стакаат да станат водечки модел на млад студентски центар, отворен и инклузивен европски универзитет, базиран на соработка помеѓу високообразовните институции од јавниот и приватниот сектор и граѓаните. Професор доктор Торстен Мајер, председател на алијансата Колорс од Универзитетот во Падернборн, Германија. Се радувам на два аспекти на моето доаѓање тука. Првото е тоа што ќе размениме искуства со другите универзитети, европски универзитети. Исто така ќе имаме состанок и со представници на другите европски алијанси, Утопија и Јуфе, и се надевам дека ќе можеме да размениме искуства. Сите овие алијанси, ректори, заменици, ректори, председатели на универзитети, професори, во текот на Битолскиот форум ќе се обидат да ја најдат заедничката основа, не само по желбата да се поврзат со своите европски колеги, туку и по документи. Ќе ја бараат заедничката основа во основачките документи, програмските, научно-наставните и истражувачките, па и финансиските структури по кои работат, за да може да биде позната надградбата кон вистинското заедничко работење, со мобилност на студентите и професорите и дипломи кои важат секаде. Ќе дискутираат и за идниот развој конфедерација на алијансите, односно универзитетот, а дискусиите ќе навлезат и до детали како упис на студенти, европска диплома, издавање на дипломи. Тоа што овој форум се одржува во Битола е важен затоа што директно возможува промовирање на регионот кој редовно е економски скромен, но богат со знаење, историја и желба за знаење. Беше кажано на утринската панел дискусија која што можеше да се следи и преку интернет. Професор доктор Джозеф Гарел, председател на Европската универзитетска асоцијација, најстарата и со 100 членки досега најбројната, ги поздрави присутните токму така и ја започна тркалезната маса за идниот развој на универзитетските алијанси. Попладне во присутните ќе имаат можност да присуствуваат на промоцијата Интерек Уни Адрион Јонијан програмата и програмата Марија Склодовска Кири, а ќе биде промовиран и Коспейс на Европската Колорс алијанса, простор формиран од сите членки на Колорс, каде што луѓе од академијата и надвор од неа заеднички веќе работат на изнаоѓање решенија за регионалните предизвици.